Добар ден, ученици! Добар ден! Денес ново час по македонски јазик. Во воведниот дел на часот ќе имаме прекрасна, интересна игра, каде ќе го провериме нашето знаење за зборовите кои се викаат антоними. Ладен декемвриски ден, а надвор веќе, нашиот двор е подбелен, токму во очи празникот Свети Никола. Така, дечиња, хајде прво да се подсетиме. Што се тоа антоними? Тамарче? Антоними се зборови што имаат спротивно значење. Одлично. За нашата игра е потребна само една кутија со зборови, поделени сме на парови и да започнеме веднаш. Ајде, првиот пар. Снубо, влажно, Одлично, ден, ној, одлично, стар, лалатко, одлично, ангел, раба, црн, бел, одлично, голем, мал, одлично, да сега немаме никаква грешка и последниот пар. дебела, слаб, Одлично, среќен, тажен, одлично. Другарчиња, сега преминуваме на групна работа. Нели, поделени сме на групи, имаме две работни ливчиња, може да се ги земите и таму имаме зборови каде секој збор треба да се поврзи со зборот што значува спротивно значење. Или едноставно ги пронаоѓаме антонимите. Повелете. Другарчиња, групната работа веќе сме готови, да? Ајде еден представник на првата група да не ги прочита антонимите. топло, ладно, мирен, намирен, кисело, благо, хубав, грд, мазен, рапан, гласен, диво, стар, млад, ниска, висока, бучно, пивко, брзо, бавно, джин, джуджа, активен, неактивен, чист, нечист, мрзлив, работлив. Одлично. Ајде да го чуем представникот на втората група. Суво, воден, мек, тврд, висок, низок, црн, бел, слаб, дебел, ден, ној, празна, пълна, среден, тажен, голем, мал, добар, тажен, болен, здрав. Мала грешка. Добар тажен, не може тоа така. На добар антоним ќе биде лош. Добро? Одморен, изморен, сит, гладен. Одлично. Мислам дека и двете групи заслужувате аплауз. Може да ги поставите на нашите кукли. И мислам дека секогаш најубаво се учи низ игра и сега веќе точно знаеме да препознаваме во текст зборови кои се викаат антоними. Одлично. Довидување, ученици! Добри